Добар ден на сите почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. Владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија покажува што значи вистинска грижа за сите земјоделци. На сметките на речиси 16.000 тутунопроизводители исплатени се рекордни 26 милиони евра субвенции. Како и досега, износот на субвенции беше скалест, односно 80 денари по килограм за прва класа произведен и предаден тутун, 70 денари за втора класа и 60 денари за трета класа произведен и предаден тутун во откупните претпријатија. Дури 80% од откупениот тутун е од прва класа, што е доказ за квалитетот на последната реколта. Оваа година имаме историски најуспешен откуп, кој помина без ниту еден проблем. А целокупното производство од реколта 2022 беше откупено два месеци порано пред истекот на законскиот рок. Постигнат е рекордна откупна цена од 290 денари по килограм, што е зголемување за 44% во споредба со реколтата од 2021 година. За реколтата 2022 година беа склучени 29.429 договори, што е за околу 6% повеќе од минатата година, кога биле склучени 27.712 договори. За оваа реколта, реколта 2023, бројот на договори е зголемен на 30.610 договори, што покажува дека се зголемува интересот за одгледување на оваа земјоделска култура. Почитувани, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија како одговорна партија продолжува да ги поддржува земјоделците. Субвенциите се исплаќаат редовно и неселективно, тогаш кога на земјоделците им се најпотребни, за да се подготват за новата производствена сезона. Продолжуваме со вистинска грижа за сите граѓани. Благодарам.